комисията до председателот не поднесе предлог, заклучок. И како такво, собранието немало предмет на разгледување и на одлучување. По правните принципи не би сакал да ги објаснувам овде. Што значи? Никој нема за право некого, а најмалку во собранието, да го прогласи за виновен надвор од соодветните постапки. Затоа што тоа значи мешање во туѓа надлежност, односно во друга власт. Талат Џафери нема намера некому да му се правда преку конференција за печат. Све што е неопходно стои на располагање и преку архивата, и преку соодветните документи.